Некои детали за Ranger се уште остануваат скриени, но се знае дека инженерите на Ford доста имаат работено на новата шасија, не само затоа што ќе биде заедничка со Volkswagen Amarok. Таа е подготвена за поголеми оптоварувања и ќе понуди подобри возни својства и поголем комфорт, заради што форсирањето на Raptor верзијата има смисла. Нејзиниот агрегат, развиен во соработка со перформансното оделение на марката, има неколку поретки технички решенија, меѓу кои и можноста возачот да го подесува звукот на моторот меѓу тивко, спортско и најгласно за офроуд возење. Токму затоа е ревидиран и системот за ослонување со подесливи амортизери кои имаат поголем од, а врвните теренски способности ги обезбедува постојаниот погон на сите 4 тркала со контрола на пролизгувањето и 10 степен автоматски менувач со редуктор. Предниот и задниот диференцијал имаат електронско блокирање, а возачот, доколку сака, може да го исклучи преносот на силината на предната оска. Тој исто така има можност да бира меѓу 7 режими на возење, од кои 4 се теренски, додека влечењето приколка е олеснето со систем за контрола на низината стабилност. Што се однесува до дизајнот? Ranger Raptor е украсен со по-робусни заштити на каросеријата и по-агресивна маска, а светлата се во LED технологија. Возачот и совозачот имаат спортски обликувани седишта, а централниот вертикално поставен екран е со дијагонала од 12,4 инчи. Скоро исто толкава е дигиталната инструмент табла, а новиот Sync 4 инфозабавен систем располага со врвно Bang & Olufsen озвучување со 10 звучници. Продажбата на Ford Ranger Raptor во Европа ќе стартува од втората половина од годинава, додека стандардната дизелска верзија треба да ја очекуваме во 2023-та.